Владата вчера не донесе одлука со која специјализантите ќе бидат задоволни. Проблемот останува да се решава по изборите. Владата донесе одлука согласно закон, а веднаш по изборите, да се подготват предлог законски решенија со кои што ќе се предвидат нивните севкупни права и одговорности. Стои во владината одлука. Ова за специјализантите е дополнителен стимул штрајкот да продолжи. А по оваа одлука за одбивање на подобрување на нашиот статус е потврден фактот дека за нас место во ова општество нема. Од Државна комисија за спречување на корупција преку Министерство за здравство постојано бараме, а сѐ уште немаме добиено одговор по кој основ подобрување на нашиот статус моментално е неможен. Специјализантите денес му упатија порака на министерот Илири. Дали вам толку ви е замаглен погледот од партиските констелации во оваа држава, што и малкуте граѓани, интелектуалци, кои останавме, не ги гледате и не им давате до значење? Ве молиме, престанете да калкулирате, гледајќи одозгора и сметајќи дека сите ние овде сме со некаква агенда. Ние не се откажуваме. Праќаме јасна порака дека ние не се откажуваме. Штрајкот ќе продолжи. Поддршка денес специјализантите добија само од професорката Дамјановска Крстич. Со цело срце ги поддржувам, бидејќи секојдневно се со нас во амбулантите, во операционите сали, на ноќните дежурства, без за тоа, значи, да бидат адекватно вреднувани и да се чувствуваат како навистина почитувани граѓани.